Родена во Дубровник, во градот каде морските приказни се преплетуваат со духовната возвишеност на минувачите, музиката едноставно ја обзема. Иако на почетокот семејството дава отпор на незината упорност, сепак Тереза станува ученик во Средното музичко училиште во Дубровник, соло инструмент флейта. Како матурантка, доживува големо признание во освојувањето на првата награда по надпреварот на музичките уметници во Лубљана, 1958 година. Истата година запишува Уметничка академија во Загреб, каде дипломира флейта во класата на професор Тео Табак. Позната по својот префинет глас, набрзо свири во симфонискиот оркестар и во надпреварот за нови гласови, се разбира, победува. Од тогаш, почетокот на незината кариера, представува патека со скали кои одат само нагоре. Вие сте не само хрватска звезда, интернационална звезда. Јас не знам дали постои на просторите и на бивша Југославија на и во Македонија да не ги знаат сите песни ваши напамет. Веројатно е тоа од вашиот дух. А гледајте, прво ја не размислам о себе као звезди. Ја сам обичан човек, ја само радим оно што волим, на начин на кој радим, јер се тоа некоме допада или не, тоа е друга прича, ал никада нисам себе узимала као некој како би био са посебан због нечег овог или онок. Јер ја сматрам да оној нетко кој е тако лепо сложи овој цветни аранжман, едако тако заслужи пажњу да буде уметник, да се назове уметником ко што то мог бити ја или нетко други. Мислам, важно е осјетити, важно е са љубавју радити оно за што сте се определили. Е ли то глазба, е ли то цветни аранжмани, е ли то било што треће, нешто. Дико што, ако треба радити, се што се ради, треба се ради са пуно љубави. Ако се ради са пуно љубави и волја, онда сасвим сигурно успех неће изостати и онда сте уметник во оно што радите. Вјеровати да си Бог, тврдити да то јеси, е велика грешка. Зато што се ти учиш, цели живот се учиш и на крају схватиш да си научио тек мали дио онога што си требао научити. Дакле, нико није постигао оној врхунац. Не, јер за врхунац се не зна. Увек мислиш, барем ја сам тако увек мислила, увек могу још нешто научити, увек могу још боље нешто направити. Никада нисам рекла, ја сум сада све знам, ја сам најбоља, ја сам единствена. Мислим да мора бити со усвем строга. Мислим да се мора приступати при свега са љубави, по што рекам, на самом почетку нашег разговора и никада мислити да си најлепши. Године нам бježе, чуј, године јуди, остају те слике, трагови у кости, А? А ти ти ја коста? А мој Зоран? Па ти си још премлад. 1965 година следи повторно победа на Загребскиот фестивал. Таа година го добива и син.